Веќе подолг период има тензија помеѓу дел од таксистите во Кочани и Виница. Според едните, помеѓу 50 и 100 диви такси тури дневно, кочански возила прават на сметка на виничките. Главното место на недоразбирање е изворот на работа, односно автобуската станица во Виница. Доаѓаат диви таксисти од Кочани, за 20 денара возат за Кочани, без лиценца, без ништо, а ние лиценца фирми плаќаме, за шо ги плаќаме? Зимат ни работата, зимат ни левот. За проблемот кој им носи многу главоболки, тие се пожалиле и на општинскиот сообраќаен инспектор. Контролите се редовни. Контролите ги вршиме заедно со трудовиот инспектор од Виница и јас како овластен сообраќаен инспектор. Од друга страна, кочанските таксисти велат дека таков спор не постои. Не сам имал ја баш, може некој друг да е имал, а јас не сам имал. Но проблем има и на него потсетува инспекторот. Глобите се различни, за разлика од прекршокот. Може да се движат од 2000 до 4000 евра во денарска противвредност за правниот субјект, од 1000 до 2000 евра за управителот во правниот субјект, тоа е едни од глобите, додека за физички лица глобите се движи во вредност, во денарска противвредност, во 500 евра во денарска противвредност. Дали јавноста на овој проблем ќе му донесе и решение е неизвестно, но виничките таксисти стануваат сѐ понервозни. Каде ќе се појави нервозата, не се знае.